Здраво, дечки. Ова видео е на еден начин интро за мојот канал, кој што го имам веќе пола година, повеќе од пола година. Содржината на каналот е сконцентрирана најмногу на македонскиот јазик, преку турскиот, англискиот и шпанскиот јазик пробам да им помогнам на оние кои што сакаат да го научат, да научат нешто повеќе за нашиот јазик. И па така, доколку имате некој пријател странец кој што сака да учи македонски, слободно може да му ги препорачате моите видеа. Преку ова видео би сакала да ве мотивирам повеќе да учите странски јазици. Учиме нови јазици, запознаваме нови луѓе, нови култури. Можеби може да ни промени некои планови за во иднина, за понатамошна едукација, работа и така натака. Од еден аспект, од друг аспект исто може да ви помогне доколку имате некакви интереси во врска со одредена област, па секако кога знаете повеќе јазици можете да добиете повеќе информации за таа конкретна област преку истражување на повеќе јазици кои што веќе сте ги научиле. Едукацијата, образованието кај луѓето, мислам, сметам дека не би требало да застане и да престане со самото завршување на средно или високо образование или можеби постдипломски. Секој човек сметам дека треба да вложува во себе и да учи, да вложува во едукација, во саморазвивање, во развивањето на свеста, нели, и со тоа што би станал подобар човек отколку што е денес. Меѓутоа, во нашето општество, да речам, повозрасните луѓе малку поскептично гледаат на овие работи. И многу често се среќавам со луѓе кои што знаат да ми кажат: „Е, па, веќе сум стар, не можам да учам, немам концентрација, немам време“ и слично. И тоа го разбирам, бидејќи тоа е еден концепт кој што се пренесува од генерација на генерација. Меѓутоа, ова видео баш се однесува на таа група на луѓе или пак на некои кои што велат дека немаат време, не постигнуваат, или пак за децата кои што исто не стигнуваат од еден куп други обврски, спортови и слично. Или, не знам, некој што ќе каже: „Не ми одат јазици“ и така натака. Живееме во време кога сѐ ни е на дофат на дланка, буквално, ни треба нешто, информација, веднаш е тука интернетот, телефонот, компјутерот и одма можеме да дознаеме сѐ што ни интересира. Исто така можеме и онлајн да се едуцираме, па дури некаде и бесплатно. На пример, како овие моите видеа, има и многу други видеа, нели, преку кои што можете да научите, барем, ако не друго, некои базични информации во врска со некој јазик. Е, сега, мојата препорака за оние кои што сакаат или кои што се двоумат дали да запишат некој курс, дали да почнат со приватни часови некаде или пак да седнат да учат сами дома. Тоа е малку помала група на луѓе кои што можат да се сконцентрираат толку да седнат самите да учат дома и да ја имаат таа самодисциплина, да си даваат себе си домашни задачи, да вежбаат. Меѓутоа, постојат и такви луѓе и доколку не сте од тие или сте, без разлика, сепак постојат начини да го превземете првиот чекор, а тоа е да направите мало истражување, можеби дали ако сакате во група да учите, да истражите во вашата околина дали има некоја школа за странски јазици или пак можеби да побарате некој контакт број на огласи или на интернет, и секако да почнете да учите јазик што поскоро. Ако се решите да учите нов јазик, ви препорачувам да читате некои мотивациски книги или пак да гледате мотивациски видеа, кои што верувате дека ќе ви помогнат и ќе ви ја олеснат целата таа работа или процес, да го речеме. И моја препорака е да секогаш наоѓате нешто што ќе ве забавува додека учите нов јазик. Исто така може да побарате и поддршка од вашето семејство, пријатели, роднини и слично. Некои луѓе кои што ви се блиски, можеби, и со кои што ќе споделите дека сте почнале нешто ново во вашиот живот. Доколку ви се допадна ова видео, можете да го заследите мојот канал и да очекувате некое друго видео во наредниот период. Благодарам. Пријатно, чао!